Пет претстави и работилница за изработка на маски е овогодишната содржина на 12-тото издание на Театарскиот фестивал за деца и млади „Малиот принц“. Започнува денеска на сцената на Домот на културата „Ацо Шопов“ и ќе трае до 19-ти овој месец. Зошто театарот е важен за децата и младите? Одговорот беше даден на денешниот фестивалски прес. Во театарот навистина постојат интересни игри и едукации покрај образовниот систем, дека и театарот е овде како нивен придружник во нивниот образовен систем. Затоа, за нив во 12 часот и 13 часот и 30, како што реков, ќе организираме театар на сенки „Касни порасни“, според истоимената сликовница на Петре М. Андреевски, а всушност оваа претстава ни доаѓа од Детски креативен центар на МКЦ. Зошто годинава фестивалот го носи и поднасловот „Светлина на сенките“? Затоа што е една од првите игри со театар кај младите деца, веројатно се сенките, кога можат на ѕидовите да си прават разни фигури. Од таа причина, некако се насочивме целосно ова издание на „Малиот принц“ да го носи името, нели, да ја носи суштината на театарот на сенки во себе, затоа и мораше, нели, да поканеме еден театар кој што ќе одржи две претстави со театар на сенки. А паралелно на тоа, одлучивме на сите деца кои што ќе дојдат и ќе ги погледнат претставите, да им подариме едно мало театарче на сенки за по дома. Што значи дека секое дете кое што ќе дојде да ги погледне претставите тука, да ужива во нив, на крајот ќе си замине со еден подарок од нас, со еден театар на сенки кој што ќе може да си го склопи дома, да си направи приказна, да може да учествува и да учи како тоа да се прави. За прв пат годинава фестивалот добива интернационално обележје. Затоа што оваа година за прв пат имаме гости кои што ќе ни дојдат од Водолеј, од Република Бугарија, и тие ни доаѓаат со театарската претстава наречена „Приказни по телефон“. Сцената на Домот на културата ќе биде место каде ќе се реализираат сите фестивалски содржини. Затоа ја покануваме уште еднаш најмладата публика да дојде да ги погледне сите овие претстави, затоа што мислам дека има што да се види. Повелете, од вечерва до 19-ти, секој ден во 19 часот.